Премиерот заедно во вторник ќе председава со годинашниот состанок на Советот за стабилизација и асоциација во Брисел, каде ко-председавач ќе биде високата представничка на Европската унија Федерика Могерини. Председавањето на заедно доаѓа како резултат на ротирачкото председателство со Советот за стабилизација и асоциација, а за време на дводневната работна посета на Европската престолнина. Предвидена е и билатерална средба помеѓу Заев и генералниот секретар на НАТО Столтенберг. Македонскиот премиер ќе одржи и заедничка пресконференција со Могерини и еврокомесарот Јоханес Хан во Советот на Европската унија, на која главна тема се очекува да бидат евроинтеграциите на земјава. Заев во Брисел ќе го придружуваат вице-премиерот Османи и министрите за одбрана и надворешни работи. Димитров во Брисел ќе отпатува директно од Атина, каде во моментот престојува во дводневна работна посета на грчката престолнина на покана на неговиот поранешен колега Кодзиас. Посетата на Димитров во Атина, меѓу другото, ја одбележа инцидентот кој го предизвика портпаролот и пратеник на Златна Зора, Илијас Косидијарис, кој се обиде да упадне на средбата на Димитров со Никос Вуцис, извикувајќи Македонија е грчка и дека тоа треба да го слушне и скопјанецот Димитров. Македонија из Грик, ќе на ме акуј ο Скопјанос, υπάρχει проблема και με έχουν περικυκλώσει αστυνομικοί. Вуцис и Димитров не го искоментираа инцидентот и порачаа дека договорот од Преспа го отворил патот кон пријателство, сојузништво и соработка во сите области, по кој веќе чекорат двете соседни земји.